Вкупно 222 волонтери од детските градинки во државава денеска добија решение за редовен работен однос. Согласно со втората фаза за вработување на волонтерите, истакна заменик министерот за труд и социјала Диме Спасов при посетата на детската градинка во Делчево. Останува уште завршување на третата и финална фаза од овој проект за трансформација на волонтерите и договорците, лицата кои што се ангажирани со договор на дел или авторски договор во градинките во редовен работен однос. Третата фаза ќе офати уште околу 200 вработени, односно вкупно со целиот овој проект со законот за трансформација во редовен работен однос околу 670 професионалци ќе бидат ангажирани во детските градинки. Заменик министерот Спасов денес ке изврши увид на градежните работи за доградба на детската градинка во Делчево, кои треба да завршат кон средината на идната година. До почетокот на новата година, односно некаде до почетокот на јануари месец 2016 година, Министерството да ја распише набавката за опрема на овој објект, како би можел што е можно побрзо од како истиот ке се заврши и да биде опремен со нова, модерна и современа опрема. Доградбата на детската градинка подразбира изградба на 4 занимални и таа ке биде градена по современи стандарди, а градинката ке биде комплетно енергетски ефикасна. До сега Општина Делчево инвестирано од собствениот буџет 2,7 милиони денари за изградба на карабината. Од дополнителни 17,5 милиони денари имаме задолжување од Светска банка за изградба на оваа градинка. Спасов имаше средби со вработените во детската градинка, каде во моментов се згрижени 260 дечиња, а за нив се грижат 33 вработени. Составањето во функција на новиот дел се очекува во градинката да се згрижат уште 100 дечиња, а планирани се уште 6 нови вработувања.